Од 25.000 тони тутун произведени во последната реколта, до сега се превземени 80%, тврдат од Министерството за земјоделство. Шпекулациите дека во Македонија се откупени 18.000 тони не се точни, како што не е точен и податокот дека просечната откупна цена е 217 денари. Напротив, просечната откупна цена е 222 за пирка 5 денари, без државната субвенција, потврди Министерот за земјоделство Трајан Димковски при денешната посета на Прилепскиот тутунски комбинат. Ова е една доста висока просечна цена постигната, би рекле историска највисока, или некаде во износ во пари се близу 4,3 милиарди денари, од кои што 4,1 милиарда е веќе исплатено према тутунопроизводителите. Тутунопроизводителите од општина Долнини велат дека од произведените 7.000 тони во оваа општина превземени се половината, а 9 откупувачи во земјава имаат меѓусебен договор од тутунарите да не откупуваат само прва класа. Поради тоа, не го предаваат тутунот. За ваквите надмудрувања меѓу производителите и откупувачите, официјални пријави и поплаки до инспекторатот нема. До сега, официјално, до Комисијата за жалби второстепена, нема поднесено ни еден приговор. Се разбира, тоа е право, што значи дека процентот на влага или цената не е спорна, постои одредено тактизирање. Дали се договараат, не верувам во тоа, бидејќи ценава е навистина највисока, се работи сепак за пазарна економија. И од Сојузот на земјоделски здруженија се убедени дека проблемите кои ги има во некои откупни реони во земјава ќе се надминат, пред се со средба меѓу нив и откупувачите во Министерството за земјоделие. Прилепскиот комбинат без проблеми ќе откупи 3.000 тони тутун.